Драги мои, тоа требаше да се случи. Можеби беше тешко за да се врати клучот, но еве, го враќаме клучот. Мислам дека си ги исполнивме ветувањата, сите тие ќе, ќе, ќе останаа така како што треба. Драго ми е што Струмица имаше карневалска недела таква како што заслужува да има, дека сите карневалисти беа тука со нас и се надевам дека до година ќе ги имаме во уште поголем број. На вас, градоначалник, ви благодарам на довербата, ви благодарам за соработката, за тоа што бевте рамо до рамо со нас и заедно направивме карневал како што Струмица заслужува. Ви благодарам. Значи, после осум дена успешна карневалска програма, клучот на градот се враќа таму каде што треба да биде, во општината. Значи, ние Струмичани покажавме уште еднаш дека сме гостопримлив народ и секогаш спремни за добра организација и добра забава. Воедно, како градоначалник, сакам да заблагодарам на сите кои допринесоа да го направиме овој карневал, ова карневалско издание за едно од најдобрите. Значи, посебна благодарност до Министерството за култура и туризам за поддршката која ја дадоа, благодарност за Организациониот одбор за што го имавме едно од најуспешните карневалски изданија. Благодарам на сите учесници во карневалот, кои со своите богати маски исто така испратија добра порака према сите нас. Благодарност до Министерството за внатрешни работи, до волонтерите на Црвениот крст и до сите учесници на овогодишниот карневал. Ние како општина понатаму, водени од позитивните енергии, ќе се движиме во прав правец, а наше е да ја негуваме нашата вековна традиција и нашиот струмички карневал, нашето струмичко чудо. Ви благодарам.